Те ги спомнавте миграциите. Конкретно, извештајот за миграциите, што покажува? Покажува алармантни Колку пари сме состојби. изгубила? Покажува алармантни состојби дека секоја година губиме драгоцен човечки капитал. Губиме капитал кој што може да биде драгоцен за нашата држава, за нашите граѓани, за бруто домашниот производ. Пресметано одливот на тие 2500 млади образовани човечки кадри годишно, во суштина чини државата, односно бруто домашниот производ некаде околу 725 милиона евра, до можност од 1 милиарда евра, што во суштина значи многу. Верувам дека сегашната власт го свати сериозно. Имавме неколку разговори со министерката за образование и искажувам јавна благодарност за незината соработка и за другите представници на одредени министерства каде што и како го слушаат зборот на Државниот завод за ревизија. Преземени се конкретни мерки и активности за попишување на нашите млади луѓе во иностранство. Дел од одредени млади луѓе и како активно учествуваат во давање поддршка на инвентарисување на тие млади луѓе и давање поддршка на оно што значи создавање услови за враќање на младите, бидејќи ние во суштина 70% од средствата кои што се однесуваат на стипендирање на младите луѓе, на студентите, ги одливаме за точно за овие високообразовани луѓе кои што студираат на првите 100 факултети во светот, а во суштина не преземеме мерки и активности да се вратат во нашата држава, бидејќи еден условите треба да создадеме услови да се вработат во приватниот или во јавниот сектор, но за жал во сегашниот период не е доволно водена грижа. Ако вие ќе завршите нормално, матичната домицилната држава не води грижа за вашето вработување, тогаш како студент, како живо суштество мора да барате екзистенција, мора да се го барате решението надвор од нашата држава.